Пимпонгарскиот клуб Зегин од Берово е регистриран пред 4 години. Го носи името на најголемата фармацевтска компанија во Македонија и регионот Зегин и си става за цел дека како компанијата, така и клубот, да мора за брзо време да постане спортски бренд. Уште од самиот почеток успева да анимира млади членови и со напорни и плодни тренинзи во првата година од своето постоење, почнува успешно да учествува на државни надпревари. Во втората надпреварувачка сезона почнува да освојува медали во младинските категории и тоа против своите врсници кои тренираа многу години пред нив. Клубот успева со својата упорна и професионална работа и брзи успеси, што е невообичаено за овој спорт, каде е потребно минимум 4 до 5 години да се формира играч, да се промовира, како така наречено спортско чудо во Берово, Македонија и пошироко. Во својата трета година од постоењето постигнува врвни резултати во младинските категории и според доста релевантни фактори во Пингпонгарската федерација на Македонија е најбрзо растечки клуб во последните 50 години. Билансот на награди од последната надпреварувачка сезона е 42 медали и 15 пехари од државни и меѓународни надпревари. Како меѓународни награди, позабележителни се злато на турнирот во Ниш, Србија, злато од турнирот во Алексинат, Србија, злато од турнирот во Врање, Србија, екипно сребро од светскиот турнир во Линц, Австрија, за репрезентацијата на Македонија, поединечно сребро за нашата репрезентативка Изабела Ковачовска од истиот светски турнир во Австрија. Исто така, Изабела Ковачовска од пимпонгарскиот клуб Зегин од Берово е актуелен првак на сите средни училишта на Балканот. Во оваа сезона, од 5 возрастни категории кои постојат за надпревари, 3 деца од пимпонгарскиот клуб Зегин се наоѓаат на првата позиција на ранг листата после завршувањето на сите државни турнири. Исто така, тие 3 деца се и во македонската репрезентација и ја представуваа Македонија на меѓународна сцена на Медитеранско првенство во Римини, Италија, Европско првенство до 13 години во Подгорица, Црна Гора, Балканско првенство во Албена, Бугарија и Европско првенство од 15 до 19 години во Белград, Србија. За кратко рекордно време, од втората лига, пимпонгарскиот клуб Зегин влезе во првата лига и оваа година во најсилната суперлига. Како што вели нивниот тренер Јован Ковачовски, нашата мисија на оваа успешна приказна е да ги тргнеме младите од опасните пороци на новото време преку овој интелигентен спорт и преку овој интелигентен спорт да им дадеме еден правилен правец во животот за полесно да ја најдат светлината на крајот од тунелот. Огромна благодарност до најголемиот човек во Македонија, во буквална смисла на зборот Благоја Механџиски Зегин, за неговата несебична подршка на овие талентирани деца, без кого оваа успешна приказна не можевме да ја раскажеме.